СВД Штип со информација за вчерашната несреќа кај новиот мост на река Брегалница во Штип. Несреќата се случила во 15 часот и 50 минути на улица Велко Влаховиќ во Штип, кога патничко возило Алфа Ромео со штипски регистарски ознаки, управувано од 30 годишната АТ од Република Србија, излетало надвор од коловозот. Во несреќата со тешки телесни повреди се здобила АТ, констатирани во клиничка болница Штип. Увид на местото извршила екипа од секторот за внатрешни работи Штип.